Обединети во песната и љубовта кон Македонија. Сплотени под едно знаме, под се македонскиот символ, 16 зрачното златно-жолто сонце. Македонци од Албанија, Бугарија, Грција, Македонија и Швајцарија. Во еден глас ги пееа старите и нови македонски песни и во еден чекор играа македонски ора. Ноќ полна со емоции и солзи, ноќ која никого не остави рамнодушен. Ние сме синови и черки на борци, на луѓе со срце полно љубов, со корени што не може да ги искорени ниту времето, ниту историјата. Македонската песна и македонското оро не се само уметност, тие се аманет, сведоштво, плач и радост во исто време. Вечерва за прв пат 5 фолклорни групи од различни делови на Македонија заеднички ќе застанат на оваа сцена како символ на нашето единство. Ова не е само концерт, ова е доказ дека македонецот никогаш не е сам, каде и да е. Ова е ноќ на љубов, на гордост, на завет кон оние што дојдоа пред нас и на оние што ќе дојдат после нас. Нека ова вечер биде наш завет. Дека никогаш нема да ја заборавиме нашата земја, нашите песни и нашите игри. Нека се слушне гласот на Македонија. Маркт халата во швајцарскиот град Бургдорф беше премала да ги собере македонците од цела Швајцарија, но и гостите од Балканот кои присуствуваа на годишниот фолклорен концерт во организација на Македонското културно-уметничко друштво Свети Наум Охридскиот Тринген. Концерт што се одржа под мотото Македонијо, со срце и душа те славиме. Концертот започна со интонирање на македонската национална химна, а присутните ги благослови отец, свештеник на Европската епархија при Македонската православна црква Охридска архиепископија. Тој ги повика сите браќа и сестри македонци да продолжат да ги негуваат древните обичаи и традиции, бидејќи, како што рече, човек без традиција е како дрво без корен. Ако границите не разделуваат, ние заеднички треба да се соединуваме. Заеднички треба да се соединуваме, драги браќа и сестри. Пошто за нас граница повеќе не постои. Би сакал да испратам еден апел. Како што сме соединети денеска овде сите заедно, така да се соединуваме и да не се расправаме и во секогаш, дали во црквите, дали во културно-уметничките друштва, да бидеме заедно и заеднички, да го чуваме, да го славиме. Значи, православието, јас зборувам како свештеник, и
културното наследство на нашата мајка Македонија. Продолжете каде и да сте, дали сте во Егејска, во Пиринска, во Преспа, во Вардарска или тука по Европа, по Америка, Австралија, Канада или не знам каде, да го чуваме македонството, да го чуваме православието и да продолжиме да живееме како браќа и сестри сите заедно. На концертот со песни Јора први се представија домакините. Македонското културно-уметничко друштво Свети Наум Охридски од Тринген, Швајцарија и нивниот подмладок, најмалите во фолклорното друштво. По нив настапија гостите од Македонија, Македонското културно-уметничко друштво Ефрем Каранов од Кратово. Најголем интерес и внимание привлекоа фолклорните друштва од Пиринска и Егејска Македонија, како и гостите од Мала Преспа, кои за прв пат настапуваат на иста сцена. Македонското културно друштво Македонци од Егејска Македонија покажаа дека и покрај сите репресии со кои се соочиле низ децениите, во себе носат вековна историја, непокорен дух и песни што горат како оган во секое македонско срце. Македонското културно-уметничко друштво Пирински глас од Пиринска Македонија ја чуваат и негуваат нашата македонска култура. Нивната посветеност е доказ дека македонскиот дух и покрај сите предизвици и стравови никогаш нема да згасне. Членовите на Македонското културно друштво Сонце од Мала Преспа се живо сведоштво за македонскиот дух кој никогаш не се гаси и никогаш не се заборава. Со
со срца полни надеж и мотивација да го покажат богатството на нашата традиција. Нивната страст и посветеност кон татковината и културата се пример за сите македонци ширум светот. Добро вечер. Ви благодараме за поканата за вашиот настан. Многу сме стрекни за сите што најдовме заедно прво пат, за сите делови од Македонија што се најдеме тука, од Пирин, од Мала Преспа, од Егејц и од Република Македонија. Велат не нема, ама еве сме. Ајде. Благодараме и на сите македонци што ни пречека и што ни госта тука. Благодарам, навистина еве да поздравам јас од македонска Албанија, навистина е огромна задоволство и чест што сме тука денеска меѓу нас сите македонци заедно тука сплотени од сите делови на етничка Македонија. Навистина ви благодарам од срце за прекрасниот пречек, тука се чувствувавме како дома, на сите фамилии што не ги отворија вратите, што не примивте да пристигнеме два дена кај вас. И исто така ве каниме да ни бидете гости кај нас во Мала Преспа и во другите делови кај што живеат македонците, кога ќе се вратите еве на лето да појдете за Македонија, ќе ни биде мило да бидете наши гости. Ви благодарам. Мило ми е дека се сме собрали од сите делови на Македонија, од македонската диаспора во Швајцарија и надвор од неа. Собрали се сме да дружиме, да играме, да пееме вечните македонски песни. И докато ја има македонската песна, ќе ја има и Македонија, ќе не има и нас македонците. Македонија вечна. Амин. Едно големо благодарам и од Вардарска Македонија, како што кажа, посебно од тоа мало градче Кратово. Сакам да се заблагодарам на поканата на културно-уметничкото друштво Свети Наум Охридски од Тринген, исто и на црквата Свети Наум. И сакам да го поканам виновникот што не покани да бидеме ние тука, Дејан Китански, да му давам еден мал поклон како благодарност. Една блуза од нашето друштво се надевам ќе ја носи со гордост. За добрата атмосфера беа задолжени момците од групата Dream Team, кои за овој настан специјално допатуваа од Македонија. На концертот настапи и музичката група Македонска булка, која со љубов и посветеност ги чува и изведува старите македонски песни.
Изненадување на вечерта беше настапот на македонската фолк ѕвезда Сузана Гавазова, која во духот на македонскиот фолклор на подиумот излезе облечена во македонска традиционална носија. Концертот се одржа на 1 март во швајцарскиот град Бургдорф во организација на културно-уметничкото друштво Свети Наум Охридски од Тринген, а во соработка со Македонскиот национален совет. Гостите кои што дошле од деловите на Македонија, кои што се откинати, кои што се откорнати од целината, меѓутоа тие ни покажаа како се негува македонскиот фолклор, македонскиот идентитет, како се почитуваат корените со игра, со почитување и негување на традицијата на фолклорот на нашите ора и песни. Ви благодарам што не споите, што не обединивте и ви посакувам пак да ни дојдете следната година на домакините од културно-уметничкото друштво Тринген, ова да им стане традиција, ова да прерасне во голем фестивал кој што ќе ни обединува секоја година. Ви посакувам, како што кажа и отецот Горан, ова да го направите на традиција која што ќе се организира и во Македонија, да биде уште поголема и уште поголема. Тенденција на организаторот е овој фолклорен концерт во иднина да прерасне во традиција и да обединува македонци не само од Балканот, туку и од Европа, па и пошироко.